Од година во година сѐ повеќе се намалуваат површините засејани со зеленчук и овошје. Според податоците од Државниот завод за статистика, површините на основните земјоделски култури во периодот од 2003 до 2013 година се намалени. Табелата покажува дека ако во 2003 година доматите биле засејани на површина од 6361 хектар, во 2013 година оваа култура била засадена на помала површина. Намалување има и кај другите основни култури, а благ пораст за овие 10 години има само кај површините засејани со јаболка. Овој факт го потврдуваат и некои од струмичките земјоделци. Ристо Велков смета дека доколку се повтори ланската година со ниски откупни цени во раноградинарството, следната производствена година површините засадени со овие култури ќе бидат многу помали. Сведок сме од терен што низа години уназад не ги достигнаа ни цените на чинење на самиот производ, меѓутоа да се надеваме дека оваа година колку толку барем некои си 10 до 20% над висината на цената на чинењето на дадениот производ ќе биде постигната при пласманот на земјоделските производи, било да се работи за зелка, било за домат. Меѓутоа, ако се повтори ланската година, барем сето она што се случуваше во градинарството, ниски откупни цени, мислам дека нема да биде никакво изненадување ако веќе следната производствена година имаме уште помали површини засадени со градинарски култури, а мораме да го кажеме и податокот дека за разлика од минатата година, имајќи го фактот што имавме доста ниски откупни цени на доматот, а за разлика од минатата година, оваа година, површините под оваа култура рапидно ќе бидат намалени. Намалувањето на земјоделските обработливи површини се должи на повеќе фактори. Како главна причина, земјоделците секогаш ја наведуваат ниската откупна цена, која не им дозволува на производителите да ги покријат основните трошоци. Податоците на Државниот завод за статистика покажуваат дека се намалува и производството на основните земјоделски култури.